бојкот на изборната кампања за локалните избори 2013, Бриф МК, овде и сега зборуваме со господин Александар Нумовски, кандидат за градоначалник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за општина Ѓорче Петров. Ви благодарам на прифатената покана и што не удостоивте, се разбира, и одвоивте време за нас, да не почестите со вашето присуство и да не примете во Ѓорче Петров. Ви благодарам на вашето присуство и чест ни е како Ѓорче Петров да ви имаме денеска со нас овде. Ѓорчевци знаат и пошироко се разбира и во Скопје и во Македонија, знаат кој е кандидатот од редовите на Социјалдемократскиот сојуз. Зборувавте за вашите планови, зборувавте за тоа што сакате да направите, што е направено и така натаму. Ама ајде на самиот почеток малку да позборуваме за тоа каков е Наумовски приватно, а каков е професионално отин или како се вели. Градоначалниците се всушност и татковци на градот, а тоа мене никако ми изгледа како да е градоначалникот треба да биде всушност домаќин човек. Искрено да ви кажам, на програмата која што 6 месеци макутрпно ја спремавме со моите другари, пред се ќе кажам, со мојот тим, е направена искрено и нашето мото беше пипната рака, допрена рака, добиен глас. Може во самата програма може да се проведе секој, буквално ако зборуваме од целокупното општествено живење на Ѓорче Петров, првенствено нормално спортскиот дух кој што го краси Ѓорче Петров, урбаниот развој на Ѓорче Петров, начинот на визиите кои се наши како пред се како млади луѓе перспективни, кои ни се нашите визии за да данеме нешто како траен белег да остане во Ѓорче Петров. Представува една збирштина на идеи од секаков профил на луѓе. Пример, јас како дипломиран правник со положен правосуден испит и нотарски испит, магистрант по човекови права, повеќе влечев во делот на европски развој, во делот на правна регулатива, што значи во моментот што може да се примени во Ѓорче Петров. Меѓутоа на лице место ние премногу се среќававме со тажни лица, луѓе кои што не знаат кој пат да си го фатат, огромни притисоци, огромно беспакие кој што го фаќа нашиот народ и навистина во овие моменти во Ѓорче Петров не се чувствува духот кој што го носел Ѓорче Петров. И можам со жалост да констатирам дека доколку не превземеме ние во овој момент сега нешто, навистина не знаеме што ќе се случува понатаму. Во моментот се наоѓаме во реонскиот центар на Ѓорче Петров, каде што е донесена одлука на Совет, нормално страна на ДПМН, да не можат луѓето да поднесуваат барање за легализација. Сега јас ако ви дискутирам за Европска унија, за искористување на европски фондови, што за нашиот градоначалник тоа е некое страно тело кое што тој не го чувствува како во себе, ние мораме да го поминеме целиот ден да им кажеме на луѓето која е вистината. Која е вистината, дека ако е правото на живот неприкосновено право, второ право е правото на собственост. И согласно Универзалната декларација за човекови права и согласно Европската конвенција за човекови права и основни слободи, бидејќи 5,5 години работев на Европскиот суд за човекови права, пишав одбрана за државата пред Страсбург. Мене ми е многу жал што не можам стручно тоа да го образложам на луѓето, меѓутоа ќе мора директно, што се вика ѓорчевски, да им се каже дека си ги имаат своите права. Прво што кога ќе дојдам како градоначалник ќе укинам таа одлука со Советот, кој што се надевам дека ќе го почувствува духот на Ѓорче и дека ќе ги остави партиските интереси, за да можат луѓето да си ги вратат своите имоти кои што се останали од дедо и прадедо. Пример, јас сум донесен како дете сум донесен овде во овие железничарски куќички. Каде што луѓето се мачеле од 7 години стојам на мешалица, меша малтер. Од тука сме оделе пешки до састав, од састав со тракторски гуми кај Кохман сме ги дувале, сме оделе дури до Велес. Значи, тој дух здрав ѓорчевски
мораме да го подигнеме и да им кажеме на луѓето дека спортот во Ѓорче Петров е тој што не носел седенките под бандера, под сијалица, дружбите, шалите. Меѓутоа многу е тешко во ова време, така да ја мислам дека до 24 март му оставаме на генералот да видиме војнички колку што може тоа да го заврши, меѓутоа ние спортски на 25 ќе земеме општината. Господине Нумовски, рековте дека сте родени овде во овие железнички, кукички или како и да се вика. Во државна болница, а тука сум донесен како бебе, а инаку во моментов се шетаме на најпознатото корзо, јас не го паметам, уште татко и мајка ми кога се запознале, во тој момент во Скопје. Се почнувало од Правда до поранешна чешма на познатиот наша легенда и во ракомето Томо Компир. И тука се случувале првите љубови, првите намигнувања, првите ишарети и така натаму. Во програмата го имаме предвидено тоа и тоа мора да се направи. Претходно ви кажав за одлуката за што е донесена за не може луѓето поднесуваат барање за легализација. Предвидени се огромни згради, предвидено е овде да биде општинската администрација, што нас не ни е потребно да имаме огромна администрација во паркот, кој што ни е единствен во Ѓорче Петров, кој што можеме да го имаме како зеленило, како момент на средби, на понатаму на евоцирање на стари спомени, така да подитно мора да го вратиме старото корзо, со што предвидуваме да се направи една убава пешачка зона, а од двете страни, од едната страна овде да биде Ѓорчевска чаршија. Да си имаме наша чаршија. За општинската зграда, здравје, има добри објекти кои што може да се адаптираат, кои што можат да се реновираат. Во иднина нас ни следи макотрпна работа да се направи една проектна канцеларија за искористување на европски фондови. Здраво! Да се искористат европските фондови за обиколницата која што е оставена од СДСМ како трајна вредност, за да подитно да имаме директни инвестиции. Веќе имам во разговори со наши домашни инвеститори кои што веќе имаат таму некое место земено. Не знам што е направено во општина, тоа ќе видиме здравје на 25-ти, за да можат одма младите да се запослуваат. За да може да се движи низ Ѓорче Петров нешто, бидејќи навистина во моментов кај да одиме, луѓето само ни кажуваат искрено издржете, бидејќи вакво нешто не ни се случило во државата. Добро, од разговоров со вас заклучувам дека во Ѓорче ништо како да не мрда или како ништо да не е мрдното. Какво Ѓорче вие памтите, во какво Ѓорче сега живеете и какво Ѓорче сакате? Да ви кажам искрено, јас 94-та година бев на размена на средношколци во Америка. 3 месеци бев во Америка, значи Косев трева на Најджел Менсел, заработував пари, меѓутоа не го чувствував тоа дека треба да останам таму, дека треба да се вратам во мојата држава. Во моментов, да ви кажам искрено, тоа што се случува овде е што не знаат луѓето кој пат да си го фатат. Искрено ви кажам. Земаат бугарски пасоши за да избегаат, додат под кири, да не ги гледаат, да не го тој свој собствен ѓорчевска гордост да не може да си ја скршат. Бегаат по светот и никој не се враќа овде. Сега денеска пред да дојдеме да го снимиме ова интервју, читам дека Александар Пилева се оцелила во Америка. Сите квалитетни луѓе ќе ни отидат. Ќе не можеме да си го направиме не само Ѓорче, Скопје и државата си ја направиме како што треба и достоинствено. Така да искрено да ви кажам, ако се продолжи со ова урбано деградирање, не само на градот Скопје, на нашево Ѓорче, јас верувајте дека мене ми е жал кога ги гледам моите деца, јас како сум размислувал дека
тие мора да ги испраќаме во странство. За секој успешен маж велат така дека стои успешна жена, всушност таа е нели вратот на целата приказка. Навистина ми е жал што вашата сопруга не е овде и сега, па да ја прашам малку нели лично некои работи за вас. Кој беше советот кој вашата сопруга ви го даде кога рековте дека прифативте кандидатура за Ѓорче? Тешко прашање. Советот ти беше искрено да ви кажам, татко на две ќерки сум, оженет со Васка, исто од Ѓорче Петров, наумовски. Советот ти беше те молам одмарај децава да те видат. Во право си кога ќе кажеш дека мажот е главата, меѓутоа жената е вратот. Ако ние мажите со нашиот машки, ајде ќе кажам ѓорчевска гордост, непокорливост и така натаму, ако продолжиш дома, ако не ти стават манџа, ако не се почувствуваш топло, ако не ги видиш децата, ако не ја почувствуваш таа атмосфера дома, ќе немаш снага да одиш понатаму. И ми вика, имаш аверзија од апчиња, не пиеш. Те молам, вика, земи им, ти зема витамини, селен, не знам, така натаму станувам со бајле 2 лажици мед, пола кило цвекло, ако има водата од децата, ако каснале нешто, вика, земи, те молам, одиш сега, одиш до крај, треба да се спасува државата, те разбирам, се не ја бива работава, те молам, вика, само јади, намали ги цигарите и доаѓи си со време дома. Ама со време никако да дојдете дома? Никако, до 24 нема дома, колку што се може. По 2 сата спиење, ќе се видиш, Ѓорче си Ѓорче, ако станеш са бајле може некој табла игра негде, ќе си отидеш на табла, ќе си изидеш што правиме, како е ситуацијата, добро е на терен. И после ова признание од ваша страна за тоа колку и како се грижи вашата сопруга за вас и за вашето здравје, се разбира, јас на 24 март ќе дојдам во вашиот штаб и ќе видам колку селенот кој што и свеклото и витамините кои што ви ги давала вашата сопруга, колку и како делувале и влијаеле на вас во секој случај, а можам да приметам дека вака добро изгледате сега за сега. На 24 е денот на гласање. А на 25 вечерта ќе се чека, ќе се сумира резултатите. Ќе гледам да се бакнам со мојата сопруга и со децата, бидејќи Ѓорче ќе добие една голема победа. Ова е легендарното пампурче кое што го има направено австро-унгарската војска во 1917 година, која што ги правила пругата за освојување на Солун на времето. Така да сите наши од тој крај кои што доаѓале се качувале на пампурчето кое што едва се движело и се патувало по 5-6 дена. И како што оделе, така се симнувале. Меѓутоа, нашата од родителите мои ни кажува дека оделе на плажа. Оделе на Састав, оделе на Треска, на Вардар. Од Скопје викаат од руска плажа ќе одиме на плажа на Састав во Ѓорче. И буди многу емоции. Меѓутоа, гледајте како е запуштено, како е несредено, така да тоа ќе ни биде приоритет, бидејќи овде во Ѓорче Петров се одржува само реприза на Фолкфест во Ландово. Планираме во паркот дека има еден убав амфитеатар, од кога општинската зграда нормално ќе се дислоцира, да има еден убав амфитеатар, да имаме културни поставки на наши уметници истакнати во Ѓорче Петров, на наши актери. Нормално во соработка со други актери, веќе разговарав со многу наши актери кои што веќе се во одминати години
за во пензија и многу се искрени, сакаат да направиме едно театар кабаре во Ѓорче Петров, да направиме една културна сцена со рап, со хип-хоп, со да ги вратиме старите свирки во Ѓорче Петров. Пример, јас сум израснат нормално со македонската народна музика и така натаму, меѓутоа ние бевме генерација со U2 што растевме и така. Мора да го вратиме тој сјај, за да кога ќе отидат нашите од Ѓорче, да знаат дека во Ѓорче се случува хепенинг, се случува нешто што ќе ги држи младите, а не додат само во Скопје во дискотеки да се слуша само техно да се слуша во Скопје. Може да се слуша и во Ѓорче да се прават. Да го правиме екзит пример во Ѓорче Петров, да. Да, тоа значи дека оние од центар може да доаѓаат во Ѓорче на журка, дека вашата програма не нуди само тротоари, улици, не знам, канализација и така натаму. Така. Нашата програма е толку сеопфатна, толку темелна, од Волково канализацијата, која што е капитален проект, кој што имаме конкретни предлози до луѓето. Веќе разговарав и како актуелен член на Советот на град Скопје, веќе мандатот ми завршува. Разговарав со директорот дали постои можност да се направи 3-4 договор помеѓу семејството кое што треба да се приклучи, јавното предпријатие и општината како гарант, бидејќи овде во Ѓорче Петров се е направено само со самопридонес. Актуелниот градоначелник живее како во времето на комунизмот, кога се правело, се градела државата со самопридонес, меѓутоа не сваќа дека има европски фондови, европски пари, каде што може да се искористат. Се уште пречистителната станица, искрено јас како советник на град Скопје многу работи завршив за нас, за Ѓорче, од кружниот тек Свети Петар и Павле, го кажав тоа и искрено на митингот, од обезбедувањето на пари да останат, да не се носат во Газибава за пробивање на македонска војска кои што беа претходно оставени од претходниот градоначелник. Трифун Костовски 4,5 милиони евра беа оставени на сметка на градот Скопје. Да се заврши асфалтирањето на улица Волковска, на улица Лука Геров, према Клучка да се почне една патека за да можат да се развиваат индустријски зони, меѓутоа навистина многу тешко, бидејќи во Советот на градот Скопје ние немавме противник за дебата. Не имавме неми послушници кои што буквално и лаптопите кои што им беа дадени не ги ни отвараа на седница. Се чита свет, се читаат жолти печати, ние дискутираме, нема ни реплика, меѓутоа колку што можев, колку што беше најургентно, конкретно за кружниот тек Свети Петар и Павле, нонстоп им зборував на совет, го користав институтот советничко прашање, дека кружниот тек, кај што е направен споменикот, е смртоносно оружје. Постаментот е премногу голем, дека ќе ни загине некој човек. Викам, не дај Боже да загине пред црквата тука на таа раскрсница човек. Меѓутоа, со таа борба се добија тие некои работи и нормално, после тоа оди пропаганда, нивната машинерија, Гебелсова политика и така натаму и не може да им кажеш на граѓаните дека ти си го направил. Меѓутоа, веќе граѓаните препознаваат, така да мислам дека ќе разбера дека што се случува во нашава држава. Ова е помлад, поагресивен, ова е Кај си бе ти? Кај си бе лепото? Кај си бе лепото? Кај си бе сонце? Конче. Хај! Господине Нумовски, вие сте млад човек, 35 години имате, ако не се лажам. Колку мислите дека сте со вашата младост во предност? Не мислам, јас сум сигурен дека сум во предност, таман работа. Тоа не
не ни го размислувам, бидејќи пред себе имам генерал во пензија. Меѓутоа, ова е едно место кое што ни Сокол Митровски не го памети, бидејќи од после 8 години е отиден во армијата и не е ни вратен во Ѓорче Петров. Ова е местото каде што јас тренирав кајак на диви води со Факи, со Фарук и премногу буди емоции и видете сега на што личи. Единствено некои ентузијасти наши од Ѓорче Петров кои што по емоции без никаква корист доаѓаат овде за да се одржува и летно време си прават по некоја скара. Меѓутоа ние планираме, бидејќи ова е под надлежност на град Скопје, како спортски центар на градот Скопје, заедно со Јани, да го уредиме, да се врати сјајот на Ласта, на кајак клубот Ластовица, за да можеме нашите деца, како јас што сум тренирал кајак со шприцерица, за да може нашите деца да се оттргнат од девијантните појави кои што се во нашето општество, да можат да доаѓаат и да ги користат благодетите на Ѓорче Петров. Ако не се лажам, вие вашата програма ја пишувавте и ја работевте врз основа на вашите секојдневни средби со ѓорчевци. Што им фали на ѓорчевци? Ако почнам да ви зборувам што им фали на ѓорчевци, ќе ни требаат 2 дена. Кратко, да. Меѓутоа на ѓорчевци им фали генералот во пензија да го сменат, да почувствуваат искрена желба во еден млад човек кој што сака нешто да смени. И на генералот ќе му останат само билбордите, бидејќи ние одиме скромно, од врата на врата. Од нашето мото допредна рака, добиен глас. Од разговорот со вас заклучив дека сте навистина непосреден човек, крајно комуникативен и многу искрен. Дали ваков ќе останете и ќе ги отворите вашите врати за сугестиите и идеите кои што граѓаните ќе ви ги даваат, граѓаните кои што ќе доаѓаат со своите проблеми, доколку се разбира станете градоначалник на Ѓорче, ќе се смени ли нешто кај вас или не? Ѓорче не познава партија, Ѓорче не познава личен интерес, Ѓорче знае и ќе пропознае искреност и желба за работа. Не можам да дадам ветување дека нема да се сменам, меѓутоа јас го кажав тоа и на митингот. Срце на терен ќе оставам за Ѓорче Петров. Ќе имаме еден океански начин на работа, со отворени канцеларии, администрацијата да биде присутна до граѓанинот, ние да бидеме слуги на граѓаните. За тоа не гласаат, за тоа ние се бориме во овој момент.